Со велосипедско дефиле низ градот во четврток на 20 септември Општина Кочани и спортскиот клуб Тркало од Основното училиште Раре Кратовче ќе го одбележат Светскиот ден без автомобили. Дефилето сите на велосипед ќе започне во 11 часот и 30 минути пред зградата на Општина Кочани. Во него е најавено учество на околу 130 учесници, пред се од основните училишта во Кочани. Велосипедистите ќе се движат по ќеј на Револуцијата од Тодосија Паунов до Средното општинско училиште Гошо Викентиев, каде ќе свртат и по истата улица ќе се движат до кружниот тек, од каде ќе продолжат по улицата ВМРО и дефилето ќе го завршат во трговскиот центар. Со овој настан учесниците во дефилето сакаат да испратат порака до сите жители на Кочани да користат модели на транспорт што не го загадуваат воздухот и да се определат за здрав начин на живеење. Во дефилето може да се вклучат сите заинтересирани граѓани кои сакаат да дадат поддршка на одбележувањето на Светскиот ден без автомобили.